Студио за хиропрактика, хинджама и секаковидна масажа. Доколку имате проблем со вашето тело и доколку имате некакви болки, тука е Purify Therapy. Исконтактирайте ги под видеото, ќе биде нивниот Instagram профил. Денес се наоѓаме во Break Time, мојата денешна гостинка, сите многу добро ја знаете. Неодамна изоди хитот со пајак Бела. Специјално само за вас на Жешко Столче, Лара Иванова. Лара, добре да е по втор пат на Жешко Столче. Така, добро те најдов, фала на поканата, мило ми е што сум тука денес со тебе. Сега си поголема звезда од колку не. Што се случи во твојот живот од претходното гостување до сега? Што многу за смет? Работи. Значи, работев на музика и не очекував дека... Знаеш, онако, мислиш дека си го достигнал врвот и дека, знаеш, тешко е да одиш понатаму и дека ќе... Нели, тешко е да достигнеш уште некој хит. Пример во мојот случај, како што беше некојаш ќе помине, достигна милион. Мислам дека никогаш нема да се случи тоа повторно, меѓутоа, еве, сега сме тука и повторно бројките растат. Навистина ми е мило што луѓето слушаат македонска музика, така да дефинитивно многу работи се сменија. Ти годи ли славата што ја доби преку песната Бела? Па, види, слава, ја тоа не го гледам баш како ми годи на мене, меѓутоа знам дека ради таа песна сега секоја следна што ќе искочи, ќе има многу нови луѓе што ме дознале од претходната и што ќе сакаат да слушат и понатаму мојата музика. Така да тоа дефинитивно ми годи, меѓутоа јас умислата Лара не е ништо смената. Вчера се вративме од Белград. И таму веќе сите те знаат, имаше доста што да тагнуваа познати. Дали си размислувала или си добила покана од некој од таму да снимиш дует, после Бела? Се уште не сум добила покана. Искрено размислував дали нели ќе има некој дует, дали ќе има некои покани. Имаше сега, ако мислам, во инбокс ми стигнуваа пораки, пофалби за песната и слично. Имаше некој кој што така, некако... пробуваа да дознаат што како се случува, меѓутоа се е супер, значи мислам дека ако не ми понудат на мене, секако некогаш ќе се случи некоја соработка, затоа што би ми било мило. Исто така имам размислувано да правам исто и соработка со женски артист. Во Србија има доста кои што ми се допаѓаат, така да ќе видам, можеби јас ќе бидам таа што ќе покани некого. Кој ти е омилен на таа естрада? Па имам претходно кажано, значи многу ми се свиѓа Сара, Јо, Сенида, видов се ги исто со Ермина дека направи интервју. Она ми е исто така многу слатка, така да има доста, навистина. Сега глупо ми е да не испуштам некого, меѓутоа навистина би размислила и со кого би била нели интересна соработка да направам, со кого мојот глас би се совпаѓал, така да да, тоа се некои имиња кои што навистина ми се допаѓаат последно време. Работиш ли на некој нов проект сега? Да, работам, имам некоја интересна идеја, меѓутоа малку е потешко за цела реализација, меѓутоа дефинитивно работам, цело време сум во студио и размислувам што како понатаму ќе се одвива. Можем ли да почнеш да настапуваш? Настапуваш на некои настани? Да, да, да. Мислев на клубски свирки, на такво нешто. Па види, јас сакам, мислам, тоа што го имам кажано е дека прво сакам да завршам со школа, со средно образование, затоа што сега ми се најмногу обврски и околу матура и слично. Меѓутоа, дефинитивно, кога ќе завршам со тој дел, сакам повеќе да се посветам на настапите, дали дискотеки, дали фестивали, зависи нели секогаш каква прилика би ми се пружала. Дали сега си попопуларна во школа? И како успеваш да стигнеш и школа, и музика, и балет да откриеме дека идеш на популарна, па... Не знам дали е популарна, пример, некој кога ќе ме сретне, ако не ме знаел предходно, сега ми вика, а, сладка си, кога си, не рома, знаат ти си таа, викам, да. И, да, мене ми е тоа, навистина, многу симпатично, многу сладко. Како постигнувам, некако наоѓам време за се, нели, кога знам, пример, како ќе ми се одвива неделата, гледам кои обврски ми следат и како би ги распоредила, меѓутоа ворете за тоа што некогаш кога навистина треба да искочам од школа и професорите имаат разбирање секако, така да одлично се справувам. Сигурно има луѓе што не знаат дека твојата љубов е балетот. Да. Колку ти исполнува тоа? Многу ме исполнува, значи како малечка постојано играв, значи и играв и пеев, и предогледала бев цел ден затоа што тоа ми беше мене најголема љубов. Со балетот и сакав да продолжам, мислејќи дека со музиката нема да имам некој голем успех, не знаев како би се одвивало тоа на музички план, меѓутоа
Дефинитивно решив да го продолжам моето образование, да се занимавам со класичен балет и се уште сакам тоа да го правам, значи сакам и факултет понатаму да продолжам со истото, затоа што тоа ми е исто голема љубов колку и пењето. Меѓутоа еве сега покрај кариерата што ја почнав, ќе видам како би ги балансирала тие две работи. Како го пополнуваш твоето време и што сакаш да правиш во слободно време? Исто така му сакам да цртам. Не знам дали имам негде кај спомнато, меѓутоа тоа ми е исто, да кажам, трета љубов. И исто така одам на мюзикл, значи таму ги спојувам и музиката, и пењето, глумењето, играњето, сите тие работи. Значи, навистина, цел еден креативен процес во кој што најмногу се пронаоѓам, така да тоа ми е дефинитивно поголем дел од времето кога имам слободно, посветувам таму. Сакам да работам на моји кореографии со мали дечиња, така тоа ми е дефинитивно нешто што би сакала да го правам и понатаму и сигурност кога имам време, сакам тоа да го правам. Кој од нашите пејачки ги слушаш по дома и кој ти се онака баш омилени топ 3? Па, Каролина би извела, значи, не знам дали претходно им споменато, меѓутоа, што од мала сигурност имам неа слушано. Не знам кој, па сите си ги пуштам, зависи кој е актуелен во моментот кој ќе извади песна. Еве пример сега Антонија и Паја ќе извадат, Тамара Тодеска ќе извади, Каролина ќе извади песна, било кој ќе извади ќе ги слушам. Навистина затоа што сакам да поддржам македонска музика и мило ми е кога нели ќе извадат нова песна и постојано, мислам кој да извади секоја нова песна, ја знам. Дали мислиш дека дуетот на Антонија и на Паја ќе достигне иста популярност како твојата? Дај Боже да достигне. Навистина, мислам, јас не можам да предпоставам како ќе биде, затоа што е пример во случајот со Бела, во почеток, значи првите неколку недели, бројките одеа нормално, да кажам вака, како било која песна која ќе искочи во Македонија. Меѓутоа, после тоа како влезе во тренинг во Македонија, влезе тренинг Србија, влезе сегдека низ Балканот и бројките навистина одеа многу брзо и се уште одеа, што ми е мило, така да и не само за нивниот дует, за било која песна што ќе искочи на македонски јазик, ја посакувам да ја има таа гледаност. Значи, мислам дека ќе почне и Македонија да вади навистина квалитетни песни и ќе почнат луѓето и од Балканот и пошироко да слушаат македонска музика. Дали мислиш дека вие помладите го ја дигате сцената? Затоа што ја старија баш и многу не работат. Е, па знаеш како, затоа што и старите, кога биле помлади, некако ја носеле естрадата и се секако, значи со времето младите ги следат работите, трендовите и некако може затоа полесно им оди тоа што, нели, сега, пример, ако јас сум актуелна во моментот, затоа што сум млада и се следам тоа што е во тренд и некако полесно ми оди, нели, да ја движам естрадата, што се вика. Меѓутоа, не е дека и старите не го прават тоа, значи јас верувам дека секој се труди да го прави тоа, меѓутоа, ете, зависи, некогаш е до песната, некогаш е до моментот, така да, да. Ти не си позната по скандали и по драми, ама има ли нешто што многу те нервира на нашата сцена? Што ме или нервира, некој? Па, или се нашло ситуација некој да те навреди? Не сум се нашла во ситуација некој да ме навреди, фала Богу, затоа што мислам, не сакам да сум во окей односи со сите. Се трудам да не бидам таа лично што ќе има скандали, затоа што навистина ми е најмногу важно да ме знаат луѓето по мојата музика и затоа и го правам тоа. Некој скандал посебно не би звел, затоа што не одвојувам време на такви работи, не читам, затоа што почнува многу хейт, а хейтот е мене нешто што највеќе ме нервира. Мислам, оној хит што во буквална смисла не е некоја критика, него веќе е стварно навреда. Тоа е стварно нешто лошо и мислам нека никој не треба да го доживува, никогаш ја не би сакала на никого да го направам, не би сакала ни на мене, не сакам ни на другите, така да тоа е. Имам сега Инстаграм прашање. Добро. Посмешни се, не се толку страшни. Океј. Okay. Некој прашува кој е ти омилено јадење? Јадење омилено. Знам дека многу луѓе не јадат боранија. Да, никој не јаде. Никој не јаде боранија, ама јас сакам. Сакам општо манџи сакам многу да јадам. Со кој друг артист од Македонија сакаш да снимиш дует? Па не знам, има многу, ама еве пример Каролина, јас спомнав Каролина дефинитивно би сакала. Да, дали ги голташ семките кога јадеш лубеница? Леле, не. Не, никако. За крај што ќе им порачаш на твоите
фанови, обожаватели? Па, пред се да бидат живи и здрави, значи тоа е најважно, да ги следат своите соништа и да поддржуваат македонска музика, да слушаме и да ја развиваме. Ти посакувам многу среќа, Бела, да броиш те многу прегледи. Хвала ти. И да чекаме повторно да видиш наша гостинка. Хвала ти многу. Доколку ви фали декорација за вашите родендани, прослави, па дури и свадби, тука се КК Decorations. Под видеото ќе ви доставам нивниот инстаграм профил, влезете, заследете ги и видете зашто се најдобри.